И одма, та, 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 до вечера гол ми идеше. Ала, остави ти наочаре. Абе, што да ти кажам? И што сака, што сака? А, чекај, и Те ќе заработуе и од двете линии од Гледај, бе, транзит земја, сви се враќав назад. Де, де, три петарде под нас, готова работа. Бог да чува и да брани. Ало, бе, мајсторе, овој не ти е магацин на тебе. Олак, немој да викаш. Јас сам мајстор и пол. Молерче, браче, дотерано. А? О, још пола па два мајстора. Па видете, бе, селјачиште, Ray-Ban дека си купија, бе. И тој само дневницу, а кад ќе почну навечер да работи, да видиш и клоп, оној, како беше, Ферари се не квари. О, навечер ќе работи, абе, тебе од кафану навечер не можев да те извадив, бе, ту и жмиеш ми на шанк нон-стоп. Па ако не може да ми извади, викни ме, стави по едну, што си се стиснае сега? Те, мајку му стара, се на молење куде тебе, се на молење куде тебе. Е, па кад неќеш да ме слушаш, такој ти е. Ја тебе увек сам те послушаја, него ти криво збориш. Бе, тер се од оној жено ми. Ѕвонта за, бе, бе, бе. Ај, не, овој, не свири многу, ти извади га сега малце дупе и одма, та, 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 до вечера гол ми идеше туја. Ја не сам га извадија дупе. Ти да си ми прав другар на мене. Па ти немаше ни да дозволиш ја да пропадну, бе. Па пола да ти дадеше, бе, сега газда да бидем, бе. Ти, те, те. Нема љубов куде нас, братска. Тоа е, срце мое, кажа ти га е рецепт да бидемо газде. Слушај се, пак ќе ти го објаснам. Правимо мрежу у краптос. Пуштамо на троица по четири доле, тоа е прв ред со најмал пакет. Вамо? Не, бе, тамо не гледај доле. А, добро. Со најмал пакет. Добро. Тие четири ќе работив, горе правимо у две линии по троица со полујаки пакети. Тој значи дека овие одоздола кад ќе вртив, Добро. ќе заработимо на овие горе. Аха. А овие горе што вртив, ќе ставимо еднога полуглавнога туја, те ќе заработуе и од двете линии од овдека и од овие доле. Добро. Сфати ли ме, малце? Ај, продолжи, продолжи. Туј сам, туј сам, ај, туј сам. Е, сега, туј сам. На тој најглавен профил што ќе го направимо, нели, кој ќе има две линии, Добро. една линија ќе биде твоја, една ќе биде моја, нели, 50-50, сакаш газде да бидемо, така ли? Па не е така, мај, слушам те. Е, сега, слушам, таму ќе ставимо најјак пакет, тој што печали до трето колено. Каков бе тој пакет? Па поголемачок е, ама ти гледај, со твоју дневницу малце ќе идеш и ноќницу и ќе га спечалиш. Па ја и ноќницу ти да печалимо 50-50. Чекај бе, нели го ја давам идеју. Па добро, твоја идеја, паре чиви су? Наши. А, наши су сега. Наши. А кад имаше милиони не бесва наши. Само мои бесва така. Па половину што не ми го даде бе, сељо? Управо, сега и? И сега, после тој ќе појдемо по Стојана, по Драге. А чека, зашто Стојана? Е, па гледај сега, на овој најдолно колено, кад ќе почнемо Стојан, Драге, они дале паре, печалимо на прв, на друг крак, на треќ крак. Следеќу годину бирај прв крак Грчка, куде сакаш. Ја, окој како што те слушам, ништо не те разбирам, прво. Второ, виде, фајде, ја и од твои бизниси. Видиш и, бре, светска криза, што ќе улагамо. Треба да купимо нешто да сачувамо. Светска криза, нафта отиде у плафон, старлете отиде у подрум доле. Абе, брат, тој што се старлете плашив, тој не е твој проблем и мој проблем. Да, ама тоа значи дека сега имамо поголем прилив на радну снага. И сега кад имамо поголем прилив, леле, види све некој ми друг крив. Па си пијан рано од сабајле, кој ти го даде? Па ти што мисли, па од змијава, че види одма женски почна да збору. Пошто ти збориш, ја ништо не те разбирам. Јас збору, ти ништо не ме разбираш. Знаеш што сам приметија? Ај. Ти кад си трезан не може да се разберем. Па ти дај сипиеш по едно, види, една екс го дрмна. Е, тако е. Ја и онако и кад сам трезан, читам те, што ти е овој Бангла, Бангл, што ти е Бунга, што ти е овој? О, бе, сељо еден. Абе, не си ти стигнаја до тој ниво, бе, до тој школу, бе. Ја прегеска сам бие на највисоко ниво што е могало да биде у Македонија. На 18-ти спрат сам бие у стан и ти ќе ми кажеш дека ја не сам на високо ниво. Вајде си качи плафон плюс 2 метра. Е, па. Тој не е висока позиција? Ај, молим те. О, овој знаеш ли што ти е, бе? Што, ај сега и тој да ми објасниш. Културна работа, бе. Санитарија, све што ти треба на тебе за да почнеш културен бизнис. Шолје, умивалници, туш кабине, казанче. Уградно? Све, бе, уградно, надградно, све има, бе. Па да скинеш туј капу, бе, да не идеш ко селјачиште и да ми мркнеш слубото и у еден реномиран објект. Е, па слубо кој ќе го мркне, бе? Тато па нема да го мркнеш, бе, све е ниско монтажно, не е високо монтажно. А, па да, бе, ама не може јас сам. Радници, откаде да најдо радници, а? Па не треба радници, бе, имаш упутство. Аха. Прочиташ, шрафтуе, шрафтуе, намести сам. Многу станови, значи многу луѓе треба да иде. Чим има многу луѓе, едење од куде? По едење. Па, едење. Јас зборувам, ти ни тоа не ме слушаш. Ама има лек и за тоа? Како бе, брат? Е, па едење, у Етно село ќе ги однесеш. Тамо имаш све. Абе, бегај од мое село, 20 чипа у села, пак ќе се враќам. Такво ли е тој село? Што е работа со Абе, селјачиште, вика се Етно село Тимчевски. Тој ти е еден многу убав комплекс, куде што ти отидеш ко господин, тамо скапу не се иде како што си сак. Седнеш, јагнешко кајмак, овакву ракију, онакву ракију. Абе, идев ти, абе, ќе се осеќаш како бубрек у лој. Да. А од тој бубрек само уште камење ми останава. Остај ти тој. Него, ја имам друг план. Е, камење, извини, не кршимо тој. Да, кршимо, ама кршимо станицу. Знаеш како викам, боле да те бие лош глас него добар полицаец. И само ме туј, се си ти, не си ти ништо право. Отиде ја ваљак да купа, ти прави што сакаш. Бе, кој ваљак, слобода си го земеш, бе, еј! Гле, бе, треба да кречу место njega, малку за нога вола работу. Не сам јас за високомонтажни работи. Кој успеа селјак од овакви листови да направи? Капу не ми јасно. Изгледа у Турску кад преследува косо, малци памет су му туриле. Овој неќе да е народно. Слушам те и управо си. Управо си, не само коса, него и памет е. Дошија памет у Дошија, дошија. А пошто си паметен, овој позади високо градбу, на кого го остави, на мене ли? Тој го остављам ја. Ја почнав културни работи да работам, с пиштоли работам. Та се плаши. Ева, види. Ниска градба, шоличка, казанче, туш кабина, фрц, фрц. Препадна ме. Де, де, од еден пиштољ се исплашија два да су. Ја па викам, у каматари си проши. Не бе, брат, бега од нима глава не може да дигну, па 20 живот спаси, па ти каматари. Ајде, абе, бежи таму. Ушључку ме проби, бе. Жилјудица тој, камењата ги заврте. Уф. Да бе, демек воденица е тој. Абе, само мељаш, ќути си тој, ајде. Ја, знаеш, од кад почнав да работам ниско градбу, све ми појде у живот. Све ми појде у живот. Едино со жену малце. Што бе со жену, па нели се оставист? Кој се остави, бе? Па ти бе, брат, оној пат нели ми викаш остави ја се. Бе, какво остављање, златну жену си имам дома, остављање, будала ли си ти, па што ти? Што беше онај другата? Па девојка ми беше, тоа врску нема, па за озбилна, мај, бидна, тај ше бидна. Не праше глупости. Цел живот си ти озбилно неозбилен. Абе, озбилно неозбилен, ама прави ми проблем. Значи, прави ми проблем, проблем ми прави. За нигде. Теа овој, теа онај, теа до вамо, теа до онамо. Главу не може да дигну, с другари на пиво не може да отиде, будала ли си ти? И, сакаш и другу смену да го мењаш? Чекај, чекај, чекај да видам, чекај. Ево, ево. Ало! Види бе капот. Ало! Добро, мори, што ме запињаш толку, мајку му стара, Боже! Остави ти наочаре. Абе, што да ти кажам? И што сака, што сака? А чекај, и толку немаш продавницу ту околу тебе. И добро бе, добро, ефтино, најефтино. Од куде знам куде е најефтино? Ај, молим те, тамо не ме замарај. Еве, со овој другара се ту договарамо за плочки, имам едно 100 квадрата, 170 квадрата. Ај, не ми досаѓа, и мора да има некоја ефтина продавничка тамо. Ајде, ај, чао. Девојка или жена беше? Жена, што е дугомна ја цело време? Не може главу да дигне од њума ракију. Па ти бе не ни сипа ни едну ракију, мајку му стара. Извини бе. Видиш како сам се дотераја, нели? Види, бомбона. Мучите? Брат бе, куде и биле ефтини цене, сакало продавницу дојде, па ја не гледам на граза да знам што е ефтино, што е скупо. Па ќе га прашаш брата. И за тоа ли имаш решение, мајку му стара? Како нема? Ајде да чујаш. Слушај сега. Ајде. Ќе си го пратиш да иде у Елиду. Да го прату куде иде, у Елиду или до Елиду да го прату да иде? Не бе, до Елиду да си иде тамо, асортиман голем, не му требаш ти, може да си купи што сака. Ем су блиско, ем имав довербу, ем имав сигурност. Цене како су? Високи, ниски, паднати? За цена има друг трик. Не. Ќе го траиш пчелку. Пчелку? Да бе. А, ако ме лапе за уста, мој дедо викаше, ти, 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 не, нема да те лапе, кад го најдеш пчелку, тој значи 10, 15, 20, нека ти 25% попуст. А, ја сак да. А има и добра работа. Може и сама, нема што ти да идеш, тури си капу, фати го ноќницу. Не, сак ја ќе ти кажам. И јас сега ќе иду и ќе го изненадам. Чекај пиштољ да се га зему, има да го изненадам највише. Абе, земи го и високоградно. Лале, кај ќе дојде оној вол, се ќе ме тера и прозори горе да ги чисто. Како добар дан, бе, е, да можеш да га исчистиш. Види будала, орубија га, сребра, све. Да не е он. Значи, тебе кад ќе те послушам, се зафркну 100%. Е, човек да не те спомне. Значи, ти живо га ме изједеш мене. Зашто бе ја да те изједу? Што сам те ја поеба е? Па кажа ли ми прошли пат, напуни кесе, однеси дома, изненади го жено. Да, бе. Напуни кесе, изненади го жено, кад нервозна па. И што сам ја крив? Сѐ поевтино, сѐ поубаво и џабе, џабе. Има и друга дијагноза, не го знаеш. Е, што има? Шикер во е паднаа. Е, па ако е паднаа, нека земе, нека ги чисти. Ја ли го мету шикер? Ајде, мани се тамо. Ја колку виду, ти од село си искочија, ама село од тебе још не е искочило. Абе, ќе го одведеш на благо. Е, па одведе го, 2 кило шикер му купи. Што? Колку поблаго више да земе? Види га, бе. Абе, овој будала е. Абе, ќе го одведеш на палачинку, протеинску, обичну, банана, овакав крем, онакав крем, све по желју да бира. Ајде, бе. Да, бе. Тој ли е лек? Да, бе. Ја не знам што е лек, ама знам што е и бољка. Ако у дадеш ти тој протеинско, не ти, тој тамо човек што ги прави, ако у даде, ја ќе еду ќутек, бе, нема ти да едеш ќутек, бе. Вафли, ќутек не добиваш, само добру палачинку, а и протеин не ти е за ќутек, сељо. И, па за што е, бе? За среќу. За добар брак. И слубу да го извадиш моментално. Три пут бришу прозори, бе, овој неделју. Тебе па свет си незадоволен, мајко.